Деца основци и дечиња кои посетуваат градинка од ромска националност во Гостивар добија таблети, школски прибори и играчки како помош и поддршка за следење на настава во вонредни услови поради пандемијата со ковид-19. Донацијата ја обезбеди невладината Сонце од Тетово во рамки на проект за подобар пристап и партиципација на ученици Роми до квалитетен ран детски развој и основно образование. Оттаму велат дека целта е да се помогне на најранливите категории на деца и ученици Роми успешно да продолжат со образовниот процес, како и да се намалат последиците врз нивното образование поради ситуацијата со коронавирусот. Таргетирани се децата од предшколска возраст и децата од основно образование во општина Гостивар, со тоа што прво, второ и трето деление на најзагрозените семејства ќе им се подели во основно образование 42 таблети во општина Гостивар со сим картичка, каде што идејата е нашите тутори, нашите структури во општина Гостивар да помогнат за изоставената настава на децата во текот на основно образование, додека пак во предшколско образование ќе се поделат за 28 дечиња од проектот за материјали кои што исто така ќе им се помогне за пропуштената настава во предшколското образование. Директорката на градинките во Гостивар, Миријана Мицовска, вели дека донацијата е добре дојдена, а соработката за реализација на проектот ќе продолжи и во иднина. Установа, односно како градинка, јас како директор на градинката имаме голема соработка со проектот Сонце. Вклучени се 28 деца кои што посетувале градинка во текот на воспитната годишна година и сите редовно доаѓале во градинка. Моментално и додека се дома во оваа состојба, додека е владее вирусот и вонредната состојба во нашата држава, како и нашите, мислам, сите деца и од проектот децата ја следат нашата онлайн настава што им ја даваат воспитувачките на децата. Имаме голема соработка. Освен помош која е потребна во образованието на децата, невладината Сонце обезбеди и хуманитарни пакети за нивните семејства со храна и средства за хигиена.